Крушево деновиве пулсира во духот на традицијата, културата и младинската енергија. Во рамките на традиционалната манифестација 10 дена Крушевска република, историскиот град е домаќин на низа значајни настани кои ги спојуваат едукацијата, креативноста и сочувувањето на историското наследство. Во соработка со Мировниот корпус се одржуваат инклузивни, едукативно-креативни работилници за деца со атипичен развој, кои нудат поддршка, дружба и поттик на нивната имагинација. Паралелно, младите сценски таленти имаат можност да ги усовршат своите вештини на интензивните театарски работилници предводени од Патриција Катона од Романија и Билјана Крајчевска. Културниот мозаик го дополнува и летната школа Илинденка, која преку интерактивни содржини ги обединува младите околу заедничките образовни вредности. Посебен акцент оваа година е ставен на враќањето на популарниот квиз по историја Илинденски час. По повеќегодишна пауза, подготовките за овој натпревар интензивно се одвиваат во Музејот на Илинденското востание. Финалниот настан ќе се одржи на 10 август како дел од свеченото затварање на манифестацијата, а знаењата ќе ги одмерат ученици од основните училишта од Крушево, Демирхисар и Скопје. Со сите овие активности, Крушево уште еднаш ја потврдува својата улога како отворен центар за инклузија, уметност и зачувување на историската меморија.